Во Средното училиште Лјупча Сантов се одржа работилница на која учениците се запознаа со подршката што ја дава Агенцијата на предприемачи на Република Македонија за отворање и започнување собствен бизнис. Обуката ја водеше асистент Македонка Димитрова од Американ Колеџ Скопје. Зад овие работилници е идејата да се поттикне предприемачкиот дух кај младите, на некој начин да се охрабрат, да започнат собствени бизнеси, дали тоа ќе биде по завршувањето на средното училиште, дали ќе го надградат знаењето на факултет или паралелно ќе отворат нешто, да се поттикне на овој начин економскиот развој на нашата република, затоа што сметаме дека предприемачките бизнеси се токму оние кои можат да воведат иновации, кои се по-брзи во реакцијата на оно што се случува на глобално ниво, значи полесно може да се прилагодат на промените и исто така да вработуваат повеќе лица. Агенцијата за подршка на предприемништвото им пружа и дополнителни услуги и поволности на младите, зашто подобро да го развијат својот бизнис. Исто така, Агенцијата за вработување на млади лица до 30 години по различни основи им помага на младите да ги отворат своите бизниси, а понатаму и да ги надоградат своите знања за да можат да го развијат започнатиот бизнис.